ВМРО-ДПМНЕ ќе бара разрешување за судијата во случајот со пратеникот Бране Петрушовски, кој од него е осуден со парична казна поради навреда и клевета кон пратеникот Мартин Костовски од Социјалдемократскиот сојуз, изјави денеска Христијан Мицковски. Многу едноставна работата. Неговиот колега, кој што се чувствува дека бил навреден, е добар пријател со тој судија кој што ја изрекува оваа казна, претпоставувам. И тој наредува, овој испорачува, без при тоа да се води сметка за уставот, за имунитетот, пресудите во Страсбур од Судот за човекови права и така натаму и така натаму. Како ВМРО-ДПМНЕ, овој процес ќе го истераме до крај, се додека овој нестручен судија не биде разрешен. Зошто ова го кажувам? Затоа што ако он носи ваква нестручна, антиуставна и антимеѓународното право пресуда, тогаш можете да замислите уште колку нарачки може да добие по нечија наредба и колку нарачки тој може да досуди. Во однос со изјавата на Бујар Османи дека ДУИ ја разгледува опцијата избори во еден ден, Мицковски вели дека тоа е единственото рационално решение. Ние за тоа зборуваме долго време, дека е потребно да имаме заеднички избори и дека треба на еден трошок, без да ги оптеретуваме дополнително граѓаните, бидејќи не е Македонија богата држава која што може да си дозволува континуирано вакви изборни циклуси, а од друга страна заеднички избори ја зголемуваат можноста изборите да бидат успешни, да нема потоа повторување и да не влеземе во дополнителна уставна и законска криза. Е, сега, јас го охрабрувам раководството на СДСМ, Зечевиќ и Ковачевски да се надминат себе си и да застанат еднашка во интерес на народот и да се договориме за датум. Значи, За можните кандидати, носители на листи, Мицковски изјави дека тие сѐ уште не се определени, додека тоа ќе се случи многу бргу. Сѐ уште не сме ги определиле носителите официјално, иако јас самиот за себе се претставив како потенцијален носител во изборната единица 1. Набргу од денеска јавноста ќе ги знае носителите во останатите изборни единици и исто така се подготвуваме за конвенцијата за избор на кандидат кој што, претседателски кандидат, позади кој што ќе застане ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата.